Почитувани, Стефчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, од Карпош направи бетонска џунгла за профит на инвеститори и ја продаде општината. Стефчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, дојде на власт со ветување на нови зелени површини, дојде на власт и заборави на ветувањата. Наместо нови зелени површини, добивме нови бетонски коцки насекаде низ Карпош. Сега Стефчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, склучил пакт со Филипче и Заев за поддршка, а цената е јасна. Тоа е пакт за продолжување на бетонизацијата и урбаната мафија. Интересот на Стефчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, не е да ја реализира програмата што ја вети на избори, тоа го покажал на дело, туку да штанца дупови и да го бетонизира секое делче од Карпош. Карпошани нема да бидат излажани од Стефчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, кој секогаш пред избори ветува зеленило и проекти, а по избори се фрла на бетонизација.